И покрај тоа што заработи пријава за ширење на говор на омраза и насилство, лицето Ранко Србаковски, за кој децата со атипичен развој се само терет на државата, продолжува да пишува коментари со грозоморни содржини по социјалните мрежи. И понатаму негова мета е штипјанецот Зоран Мијалков, татко на две деца со аутизам. Тој денеска поднесе пријава против Србаковски, а во видео пораката која Мијалков ја упати, вели дека ова не е само борба за неговите два сина, туку и за сите деца со посебни потреби. Вчера дури сакаше и шанса да му дадам да се покае, да се извине, дури го поканија на гости да ме запознае мене и децата, да виде колку греши со тоа што го е пишал, ама за жал не се кае. И затоа што не само моите деца, сите деца се навредени. За сега нема конкретни детали како полицијата постапува по случајот во кој веќе има две пријави, освен дека истрагата е во тек. По основ ширење на говор на омраза и насилство преку социјалните мрежи, согласно член 394 од Кривичниот законик, прва до МВР реагираше првата детска амбасада Мегеши. Пораките со запрепастувачка содржина не ја остави рамнодушна македонската јавност, која на Мијалков му даде безрезервна поддршка.